Законски за поднесениот приговор кој што сте го поднеле до општината, треба да ви одговори општината во рокот 30 дена. Доколку се уште немате добиен одговор, тогаш треба со поднесеното барање, копија од поднесеното барање кое што го имате вие, да појдете до општината и да се информирате до каде и зошто се уште не ви одговориле за вашиот поднесен приговор.